И по 80 години зборовите на мојата мајка се уште ги слушам. Со растреперен глас раскажува Шела Сион Алтреас. Таа и незината сестра се единствените евреи од Штип кои успеале да ја преживеат депортацијата во ноќта помеѓу 10 и 11 март 43-та година и да се спасат од ужасите во Треблинка. Таа допатува од Израел за повторно да ја види куќата во која е родена. Било е навече, увече, дошла мама да ме пробуди, ја нечу да устанем, нечу, рано е, нечу, брзо устане, обочи себе. И сишла сам и одма сам, али да сам разумела што се дешава, нисам разумела. Историјата ниту може да се промени, ниту да се избрише, порача преседателот на Македонската еврејска заедница, откако беше запрашан како го коментира фактот, што бугарската држава не презема одговорност во депортацијата на евреите во Втората светска војна. Дали некој се чувствува виновен или не се чувствува виновен, тоа е во неговиот генетски код или во неговата култура. Историјата е таа каква е, никој не може да ја промени, никој не може да ја избрише. Денеска сите народи на Балканот треба да живеат во мир и во слога и мислам дека е голема, голема грешка неовозможување, ставање вета и слични работи за влез на Македонија во Европска унија. Ноќта помеѓу 10 и 11 март 43-та од Штип беа депортирани 541 евреин. Денеска нема ниту едно еврејско семејство, но со полагање свежо свеќе пред споменикот на евреите и марш на живите, Штипјани им одадоа почит на своите поранешни сограѓани.